Армија на административци се напикани во државните агенции, органи и министерства. Многумина велат дека има институции кои се наменети за одредени политички, партиски влијание и апетити. И одеднаш никна идејата за отворење, поточно идејата за намалување на работното време во петок. Административците да работат половина ден. Дел од бизнис заедницата, но и дел од граѓаните, со негодување околу оваа идеја која беше пласирана во јавноста. Во ова издание на Тренинг, мој соговорник е Неда Малевска, добре дојдете во емисијата, со идејата петок да дел од административците, односно администрацијата да работи половина ден, аргументот е дека така администрацијата ќе биде попродуктивна. Како вие гледате на тоа? Па дали на вистина едни вакви реформски процеси, повторно се вратам на самитот од Брдо, каде што ни велат ќе добиете инфузија финансиска од 30 милиарди евра или ќе добиете за Западен Балкан, Македонија ќе добие дел од тие средства за неповратна помош, за сите реформи што треба да ги направиме. Дали овие реформи на вистина можат да започнат со скратено работно време? Значи, мислам дека ова е сериозен проблем да нашата реформа во делот на јавна администрација и модернизација се сведе на тоа како администрацијата да работи помалку, наместо како да работи и повеќе и подобро, како со помалку ресурси да успееме да стасаме до ова што се бара од нас, за да можеме перспективно и да влеземе во овој Европски сојуз. Професорот Борче Давидковски од Правниот факултет излезе со фрапантни податоци, вели околу 300 скриени државни органи со директори, автомобили, одбори земаат пари од државниот буџет, а никој не знае што работат. Па видите, кај нас нашата администрација брои околу 1330 на институции и факт е дека голем број од институциите имаат и до 10 вработени, има институции, 1/10 институции кои што имаат само еден вработен, а при тоа имаат огромен број на ресурси кои што ги користат, но истовремено и разноразни управувачки структури кои што исто така го оптоваруваат буџетот. Едно од нашите истражувања на Центарот за управување со промени покажа пред 4 години, и ситуацијата не е променета и денес, дека кај нас во Македонија имаме околу 3600 членови на управни надзорни одбори, кои што трошат годишно околу 2 милиони евра. Рачунајте, тоа се само надоместоци за членови на управни надзорни одбори. Ваквите трошоци, кои што предполагаат употреба на возила, на струја и така натаму ресурси, кои што државата ги користи, треба да се рационализираат. Бидејќи ако го погледнете списокот на Министерството за информатичко општество и администрација за бројот на институции, ќе забележите дека околу 140 институции имаат до 10 вработени, голем број од институции, 10 институции, во овој момент го гледав извештајот и регистарот, имаат еден вработен. При тоа имаат директор, заменик директор, членови на управни и надзорни одбори. Значи можете да најдете... Понекогаш се слуша да имаме и паралелни институции. Институциите извршуваат разни функции, да, и има преклопување. Меѓутоа, тој процес на реорганизација кој што се најавува веќе долго време и слушаме за него, мора да почне некако преку некаков секторски пристап, каде што ќе можеме да видиме какви се состојбите во одредени сектори, образование, здравство, социјала, кои установи ни се потребни, па потаму да се тргне, бидејќи голем дел од овие мали институции се јавни установи, кои што понекогаш и се некоја оставштина од минати времиња. Дополнително и процесот на апроксимација во минатото бараше поделба на одредени функции, институции кои што ќе имаат извршна функција и институции кои што ќе имаат надзорна функција. И сега ние не успеавме да ги интегрираме овие институции, да ги окрупниме, направивме малецки институции кои што во однос на оваа поделба на функциите, кои што трошат големи државни ресурси. Потребна ли е рационализација? Според регистарот, сепак велам според податоци кои што државата ги објавува, не сме имале толку многу
административни службеници во 2016 година, тој број бил 129.000, сега е зголемен за 132.000. Вака кога гледате и 599. Вака кога гледате во бројки не ви изгледа можеби многу, меѓутоа имате предвид дека од администрацијата по пат на остварување на право за пензија, голе едно 3 до 5% административни службеници годишно се одлеваат и по други основи заминуваат од администрацијата. И ние овие реални бројки за зголемување на администрацијата не ги гледаме, не се прикажани во регистрите, бидејќи навидум вака ќе речете се зголемил бројот за 20.000, а всушност овој број е многу поголем. И тука не влегуваат ниту привремените вработувања, ниту договорите на дело кои што ги склучуваме при работата и испораката на услугите, така да сериозен апарат е администрацијата, велам, но повеќе би сакала да го насочиме вниманието на тоа што администрацијата испорачува, наместо само да го гледаме низ призма на бројка. Значи, какви резултати произведува оваа администрација, велам, кој што е клучниот оперативен апарат на државата. Премиерот Заев неодамна со изјава власта може да се односно администрацијата може да се департизира само ако СДСМ и ВМРО ДПМН бидат во владата. Тоа би било по принципот 5 мој, 5 ваши. Администрацијата треба да се обиде да ги прибере најстручните луѓе, а не да ги именува единствено по припадност на одредена политичка партија. И повторно едно истражување кое што кај нас го правиме, тоа прилично ја деморализира администрацијата. Знаете како администрацијата смета дека во одреден период луѓето внатре се онеправдани или исклучени од процесите, баш заради овие политичко-партиски несогласувања и препреки. Владата вели за да стигнеме до швајцарски плати, потребно е многу повеќе да работиме. Да бидеме објективни, бидејќи кризата сите не засегна, администрацијата не го понесе товарот, незините плати не беа загрозени, покрај тоа што владата во тоа време иницираше намалување на платите за 30%, тоа не се случи. Приватниот сектор, голем дел од луѓето во приватниот сектор остана и без работа, без плати, се разбира и со сите други финансиски импликации од кризата, администрацијата повторно остана заштитена. И тука е револтот кај граѓаните, ова што го споменавте, кај приватниот сектор. Зашто не е само регресот за годишен одмор, тој заедно со ова работно време, овој предлог за работно време, каде што 36 часа според новиот закон ќе се смета за полно работно време, тоа нема да се одрази финансиски на администрацијата. И стажот незин, и платата ќе и остане иста. Додека пак ако земете таква мерка во приватниот сектор, доколку ги пријавите вработените во мојата организација на 36 часа, тоа ќе се одрази на нивниот стаж и на нивната плата. Значи ќе има значително намалување. А ваквото законско решение како што сега го донела, не работел ќе добиеш целата плата. Ќе добија целата плата, ваквото законско решение, велам кое што повторно зборува за една неправда помеѓу приватниот и јавниот сектор. Во поразвиените држави тој процес оди рака под рака, иако администрацијата работи во петок со скратено работно време, таква е практиката во дел од приватниот сектор, најголем дел од приватниот сектор. Значи, тие два просеци мора да бидат на некој начин синхронизирани. Вака предизвикувате револт во приватниот сектор непотребно, а всушност ние имаме потреба да работиме и повеќе од ова што работиме сега, за да можеме повторно ќе речем да ги стасаме овие реформски процеси. Ви благодарам за гостувањето во емисијата. Ви благодарам и вам.